Непосредно по стартот на синокешниот полициски час, само ротационите светла на десетици полициски возила го раскинуваа мракот над Скопје. Дилемите, љубопитноста, но и загриженоста на жителите во околината на спортската сала Борис Трајковски набрзо беше разрешена. Од МВР експресно одговорија, се снима спот по повод 7 мај денот на полицијата. Настанот најде на реакција во делот јавноста, зошто токму во вонредна состојба, ненајавено и за време на полициски час, толкава голема фреквенција на полиција на едно место. Со жестока реакција се јави и дополнителната министерка за внатрешни Славјанка Петровска. Таа за Канал 5 вели дека однесувањето на министерот Наке Чулев е лицемерно и неодговорно, со тоа што повлекол 86 возила со стотина полицајци за снимање на видео во период кога тие денонокно се на терен. Припадниците на Министерството за внатрешни работи го имаат заслуженото место во оваа држава и тие не заслужуваат да бидат заложувани со спот, затоа што тие се врвни професионалци кои работат за државата. Нив не им треба спот за благодарност, туку им треба подобрување на условите во кои работат, а тоа се покажува многу едноставно. За почеток треба да се имплементира уредбата која владата ја донесе пред месец дена, отприлика, со која не е се уште имплементирана и статусот на приправниците во Министерството не е решен, односно тие немаат добиено решение за работа. За министерот Чулев реакцијата на Петровска е политички инспирирана. Тој не сакаше да даде изјава на оваа тема. Вели за ова детално ке зборува деновиве кога ќе биде објавен спотот, кој како што напиша на Фейсбук, служи за искажување на благодарност на полицајците, здравствените работници, припадниците на армијата и сите други во справување со коронавирусот. Потенцира дека не станува збор за никаква злоупотреба на полициските сили и со овие активности не се нарушени тековните активности на МВР. Слични видеа беа направени и во други земји низ светот. Во Турција, како знак на благодарност, 150 амбулантни возила беа поставени во обликот на турското знаме.